Голем број верници денеска го одбележаа празникот Свети Атанасиј Велики во Кочанско Оризари. Во храмот посветен на Свети Атанасиј утрово се служеше утрена со света литургија, со која чиноначалствуваше неговото високопреосвештенство митрополитот Брегалнички господин Иларион со повеќе свештенослужители од Брегалничката епархија. Голем број верници присуствуваа на литургијата, се причестија и се молеа за здравје, среќа и спасение. Овој светител Божи е роден во Александрија во 296-та година од благочестиви христијани родители кои што го воспитаа во верата православна. Овој светител се празнува во крајот на месецот јануари, но денеска му се празнуваат неговите, односно празнувањето денеска е пренесување на неговите свети мошти и потврдувањето и признавањето на безбројните многу негови чудеса, кои што се утврдување во верата на верните и исцеление на болните. Како што реков, овој светител се роди во Александрија и неговите родители, за кои што е должност на секој родител, го воспита во верата Христова, му го покажа патот на вечноста, патот на спасението. Во оваа прилика господин Иларион им посака многу здравје и среќа на сите верници, како и брзо закрепнување на оние кои се во болничките кревети. Денешниот светител, светиот Атанасиј Велики, нека ви подари многу здравје, нека ви подари многу радост, благослов, мир и спокој, успех и радост. Сите ваши молби и просьби, кои што ги упатувате кон Бога, нека светиот Атанасиј ги прими и ги пренесе пред Бога. На сите овие наши деца кои што пострадаа и кои што лежат болни, нека им подари многу здравје, нека ги крене од болничкото легло, за да можат здрави и радосни, живи и весели да продолжат да го живеат животот овде на земјата, а на сите оние кои што се упокоија, кои што Бог ги прими во небото, во небесната црква, како ангели Божи, Господ Бог нека ги помилува и нека ги заедно со ангелите чува и пази во Царството Небесно. По светата литургија се изврши мал водосвет и се пресекоа славските колачи, а потоа се делеше и благословен ручек.